Рано утрово во Делчево гореше комбе. Подметнувачот на пожарот е 62-годишната Н.Д., која, како што дознава Телевизија Стар, поради долготрајни семејни недоразбирања со семејството на нејзиниот девер, го пожарила неговото возило. Инцидентот се случил рано утринава околу 3 часот и 45 минути. Интересен е фактот што подметнувачот на огнот сама го пријавила случајот во делчевската полиција, претставувајќи се како случаен минувач. Пред полицајците го опишала настанот дека прво видела оган, па потем слушнала експлозија и опожарување на комбето од неговата задна страна. Сепак, околните надзорни камери ги откриле нејзините пиромански намери. Делчевчанката, која повикала и пожарникари, е приведена. Примена дојава во 03 часот и 45 минути на запалено патничко моторно возило Комбе на улица Булевар Македонија. Од наша страна интервенирано со едно противпожарно возило и тројца пожарникари. По пристигнување на лице место, возилото беше зафатено во задниот дел и со гасење со еден противпожарен апарат, пожарот за кратко време беше локализиран, а потоа и целосно угаснет. Против сторителот, по разгледување на случајот, од полицијата најавија дека ќе биде превземен соодветен поднесок.